Епа! Еве, треперам просто од возбуда. Уште ме држите уфорија од прославите за влез во НАТО кои што беа пред точно една недела. Еве, готово, целиот превозбуден сум се уште почитувани. Дами и господа, Facebook и Twitter се преплавија со коментари дека вкупната сума потрошена за игри без граници, опа цупа и прослави чинела 180.000 евра. А? Како ми се осеќате? И во право се шо мрчат незадоволните граѓани. За тие пари можевме уште едно минимум 2,5 врби да стајме во реката Вардар. Значи, математиката е многу проста. Секој концерт за прославите од вкупно 15 во просек би чинел околу 12.000 евра, што значи ако парите се поделеа на присутните на самиот концерт, секој присутен ќе добиеше по отприлика 6.000. Руски агенти, протерани од соседна Грција, се уште субвенционираат насилство и ќотек кај нас. Грциве, дека ни се пријатели сега, ни ги пуштија русите за малу да ни ја зајакнат економијава. Еден шприц да удрат. Знаеш, да направиме по некоја рубља, за после да мојме пак во август да ги потрошиме у Грчка. Охо, живот на халкидики! Ере, малага! Сопрајс! Битно да кружит парава и љубов да имат. Друго ништо не е важно. Ситуацијата на Балканов е отприлика следна. Статистички гледано, за околу 20-30.000 евра во Грција можеш да организираш масовни протести во местата со голема невработеност. Во Македонија! За тие пари во Источна Македонија можеш едно мало градче да си купиш и плюс граѓаните во градчето ги почестиш по едно 100 евра. Тие 5 души што се останати. А ако го купиш Пехчево, и ќе ти останат пари. Соседно Косово со закон заштити 30 градинарски продукти. Е така се прави држава од сам почеток. За држава што ни треба? Броколи, патлиџа, наранџа, касравец и 26 маслинки. Ај!